Конституиран Советот на Општина Берово, со подршка на мнозинството советници предводено од СДСМ, Јован Матеничарски е избран повторно за председател на Советот. Шесте советници од опозицијата гласа против. Приоритетите на Советот ќе биде да се што побрзо изгради инфраструктурата во Општината, за да може граѓаните да имаат подобар живот во Берово и во населените места. Да се изградат канализационните мрежи, секаде да се изгради сврлата од водоводната мрежа, азбестните цевки. На конститутивната седница покрај верификацијата на мандатите, советниците ја донесоа и првата одлука – формирање паралелки со помал број ученици во Беровската деветолетка. Од страна на директорката на основното училиште имаше поднесено барање за предходниот состав да биде изгласано формирањето на паралелките, меѓутоа градоначалникот не го достави барањето до Советот и така да изостана во тој вакуум во предизборниот период, да не може да се расправа на друга седница на стариот состав на Советот. И за тоа мораше да ја ставиме како приоритет. Сепак првата седница, иако конститутивна, не помина без забелешки од опозицијата. Ние материјалите, како советничка група на ВМРО ДПМН, ги добивме само еден ден пред свикувањето на седницата, иако согласно Законот за локална самоуправа и деловникот за работа на Советот на Општина Берово, е предвиден рок од најкасно 7 дена пред одржувањето на седницата да се материјалите достават до советниците на Советот. Градоначалникот Звонко Пекевски најавува конструктивна соработка со советниците, пред кои за скоро време ќе се најде и првиот ребаланс на буџетот за тековната година. Првите одлуки кои ќе донесе Советот во предстојниот период е ребаланс на буџетот, заради тоа што средствата кои се останати нереализирани од претходниот буџет, а се пресека како пренесено сад во буџетот од 2017, се уште не се внесени во буџетот на Општина Берово, со тоа да согласно законските обврски до 15 ноември се надам дека ќе извршиме измени дополнување на буџетот на Општина Берово за 2017 година. Ке има промени и на приходна, се надевам согласно информациите кои ги имам, секако и на расходна страна. И мнозинството и опозицијата во Беровскиот совет остануваат на ветувањето дека ќе соработуваат меѓу себе и ќе носат одлуки во интерес на граѓаните.